разбира, ќе му биде враќено на Така, фала ви многу што не пречекавте. Никој од граѓанската иницијатива на Мегдан не може да даде бланко поддршка за било кој од кандидатите за претседател, без притоа да добие конкретни одговори на прашањата што се дел од принципите и идеалите на шарената револуција, изјави денеска Ирена Стериовска по доставувањето на поканите за дебата до двата штаба на претседателските кандидати Пендаровски и Силјановска Давкова за директна средба и соочување со членовите на иницијативата. До сега, велат активистите, кандидатите имаат нејасни ставови во однос на некои важни прашања. Моето прашање за господинот Стева Пендаровски би било како таксативно да ги наброи слабостите на функционирањето на оваа влада и при тоа да каже како своето влијание, без тоа, условно кажано, вадење со ингеренциите на претседателот, сакам да знам како неговото влијание како претседател ќе го искористи за да ги минимизира тие девијантни појави. Професорката Гордана Силјановска би сакала да ја прашам зошто мисли дека би требало да ја добие поддршката од Шарена револуција, кога се нема ограден од ставот на лидерот кој што ја поддржува, партијата која што ја поддржува, дека процесот и пресудата за Никола Груевски, претходниот премиер, е политички прогон. Стериовска информираше дека од штабот на Силјановска Давкова одговор треба да добијат утре. Претходно таа изјави дека сака да ги има шарените на своја страна, зашто е подготвена да разговара со нив. Пендаровски пак неформално ја прифати поканата 4 часа подоцна, откако граѓанската иницијатива на Мегдан во отворено студио на Еден ТВ обелодени дека сакаат да организираат јавно соочување на отворен простор помеѓу двајцата кандидати за претседател на Македонија. Ќе ги повикам да гласаат на изборите. Ќе ги повикам и повторно разочараните од СДСМ, оние од Шарената револуција, кои можеби не се за ВМРО-ДПМНЕ, ама ова се претседателски избори. Јас сум Гордана Силјановска, не. Јас јавно сакам да им упатам одговор на луѓето кои не прозваа попладнево, со кои нашите соборци, со кои војувавме по улиците додека не го срушивме режимот, дека ја прифаќам таа покана во време и место кое тие ќе го определат и подготвен сум да одговорам на сите нивни барања, на сите нивни забелешки, затоа што знаете дека се боревме за исти принципи. Оваа иницијатива за комуникација помеѓу граѓаните и кандидатите ќе се состои од прашања поставени преку платформите Facebook и Twitter со хаштагот на Мегдан и Facebook страната на Мегдан.